Стечајните работници од Штип денес добија хуманитарни пакети од градоначалникот на општина Штип примариус магистар Илчо Захариев и општинската организација на Црвен крст Штип. Хуманитарни пакети денес добија 40 стечајни работници, а како што изјави градоначалникот, ваквата помош ќе продолжи во иднина. Ценевме дека една ваква мала поддршка, можеби и символична, ќе им значи на овие луѓе нешто, затоа што поголемиот дел од нив се без работа подолго време и мислиме дека ќе им помогнеме со одредени прехрамбени производи. Ние и понатаму инсистираме да, иако се тие во одминати години, ние секојдневно во општина Штип имаме некаде околу 200 слободни работни места. Тие мора да најдат начин да се преквалификуваат, мора да бидат упорни да најдат работно место, затоа што, верувајте, не се сите инвалиди, не се сите истрошени, дел од нив може да најдат вработување со кое ќе обезбедат егзистенција. Ние во овој момент градиме 10 фабрики во нашиот град каде ќе има работни места и затоа лично мислам дека и на 60 години не е доцна некој да се запосли. Мислам дека тие тоа и го бараат, но треба да го бараат искрено, затоа што ако некој искрено бара работа, ќе ја најде. Претседателот на стечајните работници од Штип Кемалдин Арсланов вели дека секоја помош им е добредојдена, која ја добиваат од страна на градоначалникот и општинската организација Црвен крст од Штип. Стечајните работници се на возраст од над 60 години и тешко наоѓаат работа, бидејќи некои од нив имаат и здравствени проблеми, додаде Арсланов. Ние сме благодарни, секоја помош добродојдена ни е. И се надевам дека самиот кажа дека и за Великден пак тие што не се земале ќе земат втората група. Има двајца што не работат, фамилијата тешко е и секоја помош е добродојдена. Општина Штип заедно со општинската организација Црвен крст и понатаму ќе доделуваат ваква помош, а како што изјави претседателот на стечајните работници, следната хуманитарна помош овие граѓани ќе ја добијат за велигденските празници.